денешното интервју за Курир разговараме со еден млад човек, успешен бизнисмен, господица Аријана Коскарова. Добре дојдовте. Ви благодарам. Прв пат сум во Курир, така што ви благодарам на поканата. Вака за почеток вие важите за млада инспиративна личност во нашето општество, пример за успешен бизнисмен. Се најдовте на листата на Forbes за најуспешни луѓе под 30 години. Меѓутоа еве да започнеме со вашиот бизнис. Creative Hub, компанија која што ги помери границите во македонското општество, нуди типови на обука што се несекојдневни и кои што се многу корисни во општеството. Како дојдовте до оваа идеја? Па добро, најпрво ти благодарам за тоа што рече дека сум инспиративна личност. Многу ми е драго доколку можеме на некој начин да придонесеме преку она што го правиме, да мотивираме и други луѓе да се охрабрат, да станат предприемачи и да ги реализираат своите соништа. Creative Hub дојде, па би рекла природно, бидејќи едноставно тоа му требаше на општеството. Секогаш кажувам ако сакаш да отвориш некоја фирма, треба да си го поставиш прашањето каков проблем решава твојот бизнис или каков проблем ќе решава твојот бизнис, дали го решава некој проблем. Ние конкретно го решаваме проблемот на несоодветни вештини кои што ги дава формалното образование кај нас и го подобруваме системот преку програми кои што се всушност она што го бараат компаниите, бидејќи и самите програми кои што ги нудиме се во насока на она што се бара како знаење. И она што е различно е тоа што кај нас имаме на сите академии предавачи кои што се луѓе кои што доаѓаат од тие компании, значи се веќе на извршни позиции, како HR директори, HR менаџери или луѓе од дигитален маркетинг или од сениор Java програмери, луѓе кои што имале можност не само теоретски да се обучат, туку и практично низ годините да стегнат доволно знаење кое што може да му го пренесат на некој, а секако најдобро е да учиш од некој кој што веќе го поминал патот. Па би рекла дека токму тоа е проблемот кој што го решаваме ние во нашето општество и она што го нуди Creative Hub преку своите програми и академии. Тимот е една од најважните одлики на секоја компанија. Тешко ли беше да составите добар тим? Па добро, да, секако како секоја компанија, како секој еден што почнува, знае дека е предизвик, бидејќи не е само да земеш луѓе, него едноставно треба тие луѓе да бидат соодветни со целите и потребите на компанијата, тие да можат да придонесат, меѓутоа исто така и компанијата да им даде шанса за раст и развој, да им даде шанса да си го остварат сонот. Јас би рекла дека потребни ни беа, па еве сега сме некои 3,5 години, за да се диференцираме и навистина да направиме еден квалитетен тим. Како што сум рекла и во некој претходни интервју, јас сакам да работам со луѓе кои што се подобри од мене во некои области и едноставно мојот тим да ја гледа оваа компанија како нивниот, како да се гледаат како еден, да бидат партнер во животот или да бидат можеби раководители на оваа компанија. Едно истражување вика дека колку време CEO треба да остане на една позиција. Максимум 3 до 5 години. Тоа го има Harvard Business Review објавено. И така што јас не можам да ја водам оваа компанија 20 години. Не би било природно и следствено. Така што многу ми било драго кога може низ овие години да помогнам да развивам други луѓе кои што би можеле можеби подобро да ме наследат и да ја водат оваа компанија во иднината. Некако на награда од Forbes која што ја добивте пред 2 години, се чини дека некако се манифестираше целиот ваш успех преку таа награда. Каква беше вашата првична реакција? Па вака, значи прво не знаеш села дека не си на листата, не знаеш дека си на листата. Значи треба да добиеш само на денот кога е веќе објавена. Првата реакција ми беше, ми стави мајка ми и вика, вика брат ти е на листата. Добил мејл од Forbes дека е congratulations here Forbes under 30 и јас го отворив телефонот и гледам јас немам мејл. Па викам јас немам мејл, мајка вика па добро, не е битно, знаеш, еден човек, битно, знаеш, викам супер така да. И после тоа, после една минута ствари, бидејќи некој рефреш направено, и мене ми стигна мејл, така што првото нешто што помислив е
сега не можеме да затвориме компанијата, бидејќи веќе сме на Forbes, работа ќе биде. И така што од една страна е престиж, од друга страна е и одговорност. Некако бевте прогласена и за најдобро облечена на тој централен настан на Forbes. Имаше голем круг на луѓе, моќни луѓе во светот на бизнисот, во светот на политиката. Вие остваривте неколку средби со нив, меѓутоа и цел овој период после тоа континуирано ги следите сите настани организирани од Forbes, остваривте средба со Кристин Лагард и ред други луѓе. Каков е вашиот начин на комуникација? Па и главниот уредник на Forbes ни беше и гостин, јас морам да кажам, во септември во Македонија, Рандал Лейн, кој што важи за еден од 150 најмоќни луѓе. 4 дена помина во Македонија, во Охрид и во Скопје, така што тоа доволно кажува на наша покана, на мене и на брат ми, за тоа колку сме оставиле впечаток и колку тие луѓе не ценат. Да, точно бев најдобро влечена, мислам така според Forbes. Меѓутоа, не мислам дека тоа е толку нели пресудно, мислам дека е она што ти го носиш и она што можеш да го дадеш и да се издвоиш. Јас секогаш викам, значи не е битно од каде се, дали нашата земја е на ниво на една Франција, на еден САД. Едноставно, ако ти имаш вредност во себе и знаеш кој си, тоа ќе се излезе на површина. Дури најпрвото моје гостување беше во Тел Авив на Forbes самитот, каде што тогаш не ни бевме на листата, меѓутоа остави впечаток. Случајно се случи да се запознаеме со Рандал, мислам не сакајќи бевме во едно заедничко друштво и на самата најава кажуваше, гледај, века тука има луѓе од Македонија, значи не ни бев на листата тогаш, меѓутоа ете сме оставиле впечаток на некои интелектуалци со кои што едноставно и на нив им е чест да се дружат со нас и нас ни е исто така чест. Пред да основате вашата компанија, вие долг период работевте, живеевте во странство, конкретно во Шангај, во Мајами, во неколку држави. Како е да се има бизнис таму, како е да се има во Македонија? Што е тоа што ја натера Аријана да се врати и да инвестира во Македонија? Па добро, јас немав бизнис таму, значи таму работев за една американска компанија во Шангај и после тоа исто така во Америка, неколку места, не само во Мајами. Меѓутоа, она што ме натерало да се вратам е тоа што почувствував потреба дека сега е време да отворам мој бизнис. Бевме во Хонконг на еден самит, Рай самит, правевме пич на една KPI апликација, се случија следно околности и после тоа реков дека сега е вистинско време да се предизвикам во улога на предприемач, па што биде, нека биде. Кај вас има доста луѓе кои што ги посетуваат вашите обуки. Кажете ми генерално, дали е поголем случајот кога компаниите инвестираат во своите вработени или вработените самостојно се одлучуваат да дојдат и да го надоградат нивното образование? Види, соодносот е интересен на одредени академии. Например, на Академија за човечки ресурси, во 70% од случаите компаниите ги испраќаат. И најчесто станува збор за компании кои што се странски инвестиции. Додека во другите, дигитален маркетинг, програмирање, овие Android, iOS апликации, не знам што имаме друго, e-commerce, графички дизајн, сами си инвестираат студентите. Бидејќи едноставно, мислам дека и некако и пазарот е, да не речам презаситен, меѓутоа едноставно со тоа што на секој треба дигитален маркетинг и потребата на луѓето да го работат ова и како фриленсери, дополнително да заработуваат, го наоѓаат, значи, како начин на кој што да си вложат дополнително во себе, па после тоа да си ги извадат парите, можеби како фриленсери, не мора секогаш да значи промена на кариера. Еве сега направивме акредитација на дипломите на CPD, на американските SHRM сертификати, и едноставно луѓето доаѓаат на овие академии бидејќи тука е многу поевтино да завршиш и да добиеш британска диплома него ли исто да го направиш на исти курс или иста академија во Дубај или во Велика Британија или мислам многу повеќе платиш, така што тоа е и предноста од една страна. Вие имате успешен бизнис тука. Од неодамна вие и го проширувате надвор од нашата држава. Кој е конкретно патот на успехот на Аријана Коскарова? Патот на успехот, многу работа, посветеност и континуирано подобрување на продуктот, односно услугата,
за да ја направиме што подобра за нашите клиенти. Која е вашата порека што имате да ја пренесете на младите предприемачи? На луѓе кои го започнуваат својот бизнис, имаат стартапи? Па, луѓе кои што започнуваат својот бизнис, јас прво би... знаеш, интересно е, бидејќи ке се надоврзам на едно претходно прашање, сум живеела во странство, меѓутоа не сум отворила таму бизнис. И баш си го помислев тоа пред некој ден, зошто викам јас кога живеев во Шангај, не пробам да отворам бизнис во Шангај. Ај сега можеби не го зборувам јазикот, меѓутоа еве на пример у Мајами или некако и тогаш сум била релативно млада, зошто не сум се охрабрила да отворам бизнис, нели, кога би се споредила сега со денешните млади за кои што ме прашуваш. Меѓутоа мислам дека потребно би ми било одреден степен на знаење и искуство кој што сум го стекнала преку работа за некој друг. Така што на оние кои што сега започнуваат со стартапи, би сакала да им кажам дека треба најпрво добро да истражат, да ја видат големината на пазарот и да видат дали решаваат некој проблем и дали за тој проблем има одредена таргет група, колкава е таа таргет група. Не е дека треба да влезеш во секој бизнис, не е дека треба да почнеш со бизниси во исто време. Значи треба добро да се размисли, да се направи план пред да се почне. И другиот дел, јас би рекла да се земат кофаундери кои што се комплементарни на тоа што ви недостига на вас како знаење, доколку ви е потребно, например, доколку вие имате идеја, меѓутоа не сте девелопери, да земете кофаундер, некој што е девелопер или некој што е маркетер, за да ви помогне за подобро и побрзо да го развиете бизнисот, бидејќи сам човек не може, потребен му е тим. Дали тие луѓе ќе бидат партнери или ќе бидат вработени или ќе се договорат на одреден дел на equity, тоа секако нели зависи од самите луѓе. Меѓутоа јас би рекла дека да не се ослонуваат толку на тоа јас да бидам собственикот, туку да видат што се им е потребно за најпрво да го направат тимот, продуктот, а после тоа верувам дека парите и успехот ќе си дојдат. Како изгледа еден работен ден на Ријана Коскарова? Па различно од еден на друг. Меѓутоа, најпрво почнам се бавам со вежбање, па доаѓам на работа. Со колегите дали имаме комуникација, брифинг за она што се случува. Генерално моите колеги самите работат, не им требам јас да им давам насоки, сите се доволно добри во тоа што го работат. Генерално јас малку и се изолирам на моменти, бидејќи сум задолжена за стратегијата и за визијата, значи потребно ми е време за да размислувам за сите оние работи кои што треба да ги правиме допрва, дали да се вклучам во изработка на бизнес план, дали да направам некои истражување. И после тоа попладне генерално ни се часовите, ни почнуваат академиите, така што секогаш сум вклучена да видам. И тоа е многу битен дел, тој customer service, значи независно дали си собственик, директор или било што во компанијата, technical support, нели, битно е да си цело време вклучен и да знаеш што се случува, доколку има проблем, да можеш да реагираш, бидејќи на крајот на денот моите клиенти се тие што се најзначајното нешто во компанијата, затоа и ние сме тука и работиме и постоиме. Каде се гледате себе си во иднината? 5 години, 10 години од денес? Па се гледам на повеќе места, меѓутоа би сакала компанијата да излезе на берза, а јас најверојатно би седела во некој борд на директори. Ви благодарам за одвоеното време, ми беше чест и задоволство што разговаравме и ви посакувам многу повеќе успех во вашата работа. Ви благодарам и на вас за поканата.